Карбинци денес го слави Вознесението Христово Спасовден, празникот на општината. Со повеќе настани беше одбележан овој ден. Овој ден се смета дека е формирана општина Карбинци, така да секоја година се празнува овој ден. Ние за овој ден во организација на локалната самоуправа и на Советот на општина Карбинци имаме организирано културно-уметничка програма, што туку заврши свечената седница. Потоа имаме приредба од дечињата од школото Оус Рашо Пинџур. Ќе имаме тамука и од Македонците и од Турците ќе имаат точки. Потоа имаме уметници, естрадни уметници, тоа Ефто Попиновски, Ферус Мустафов, Ускакан од Берово, Даниела Темелкова и повеќе други, кои што ќе ги забавуваат жителите на општина Карбинци на овој убав ден. По свечената седница на Советот, со пригодна манифестација во дворот на општинската установа, беа доделени и општинските признанија. Честитки по повод Денот на општината и големиот празник упатија гостите и пратениците Мицевски и Димков. Е, како и секоја година, и оваа година сме овде во општина Карбинци, да им го честитаме денот на општината, а секако и денес е ден Свети Спас и на сите православни христијани да им го честитаме овој голем верски македонски празник. Ние како пратеници од изборна единица 3, кои што доаѓаме од регионот на Штип, го покриваме воедно и регионот на Карбинци, сме овде, значи, секој петок еден од нас, двајцата пратеници, е присутен во општина Карбинци, за да ги слушнеме и да пробаме да ги решиме проблемите со кои се соочуваат граѓаните на општина Карбинци. Денес сум тука да го одбележиме денот на општината на општина Карбинци. Тоа е Спасовден, убав верски празник кој традиционално општината го организира секоја година и јас во тој правец на сите граѓани на општина Карбинци им го честитам, посакувајќи им се најубаво и со надеж дека оваа општина ќе се развива уште повеќе. Градоначалникот ги повика граѓаните на општина Карбинци и институциите кои работат на територијата на општина Карбинци да се вклучат и да работат заедно со цел општината да биде поприсутна до граѓаните и со тоа да се создадат подобри можности за сите, подобра животна средина, поквалитетно образование.